Земјоделците мора да внимаваат на каренцата, периодот од прскање до берење на земјоделските производи. Советниците во Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој велат дека кај дел од производителите е потребна едукација, но и повисока свест за важноста на почитување на каренцата. Иако има земјоделци кои што веќе почнале посевите да ги третираат со биолошки препарати, кои што се целосно безбедни за луѓето и околината. До крај не се испочитуваат таквите мерки и треба да се внимаваат околу таквите мерки. Имаме луѓе кои што употребуваат и биолошки средства кои што се стремиме понатаму и да бидат понатаму употребувани, да употребуваат пестициди кои што се со многу кратка каренца или нулта каренца, што значи не се штетни за човековиот организам и за консумација. Меѓутоа, сѐ уште имаме дел на производители кои што оваа страна не ја согледуваат, иако имаат обврска. Земјоделските советници велат дека градинарите треба најголемо внимание да посветат на анализи на почвата, бидејќи од нив зависи какво ќе е производството. Меѓутоа, секој пат треба да внимаваат што е основно. Ако растението е добро во здравствена состојба, значи кондиционо спремно, битна е почвата. Почвата е душата или двигателот на самото растение. Внимавање околу здравствената состојба на почвата, бидејќи таа е преносител понатаму во растението. Глигоров вели дека е ненадминлива потребата од правилен третман на производството, но секогаш постојат начини и можности да се одбере најдобриот метод, што може да значи не само заштеди на парични средства, туку и добивање на подобри и поголеми приноси.